Обединетото кралство ги поддржува аспирациите кои Македонија ги има за влез во НАТО и Европската Унија, како и придонесот што армијата го дава во мисиите надвор од земјата, истакна началникот на Генералштабот на Копнената војска на Обединетото кралство Питер Вал, по средбата со неговиот домаќин, началникот Мирослав Стојановски, и со министерот за одбрана Зоран Коњановски. The extent to which you aspire as soon as possible. Можам да кажам исто така дека ние ги поддржуваме вашите аспирации за Европската Унија и за НАТО и многу сме задоволни и сме изненадени на еден начин од тоа што вие понекогаш превземате и повеќе работи од она што може да ги превземете, односно од вашиот капацитет, се разбира, како и ние што удираме повеќе од нашата тежина. Вие веќе имате значителен придонес, односно веќе придонесувате како една формална членка на Европската Унија и НАТО. Ние од секогаш сме заинтересирани за продолжување на партнерството кое што постои помеѓу Обединетото кралство и Република Македонија и работиме на реформските процеси како и вие. Би можеле да научиме понекогаш нешто од резервните сили кои што вие ги имате. Според министерот за одбрана Коњановски, на средбата беше разговарано за реформските процеси кои се постигнати во армијата и одбраната. Генерално можам да кажам дека ова средба значи продолжување на континуитетот на соработката со Обединетото кралство. На средбата било разговарано и за можностите тим на Копнената армија да биде испратена на обука во Криволак, каде климатските услови се слични како оние во Афганистан. Началникот на Копнената армија на Обединетото кралство во рамките на посетата оствари средба со претседателот Ѓорѓе Иванов.